Сите вие, кои некогаш сте посакале препуштени на играта, лудувањето, смејата, на можноста барем за одреден временски пресек, да бидете некој друг, да го реализирате своето второ јас, без разлика колку лудо да изгледа тоа во нормални услови, без притоа да имате страх од јавно испевање, сите вие, кои сте спремни да ги напуштите стереотипните модели во чии матрици така фино сме заробени, добре дојдовте на оваа наша заедничка вечер, заедно да ја одбележиме 10 годишнината од постоењето на карневалската група Мулен Руш. Сте се замислили себе си во едно такво светло, само на момент да излезете од собствената кожа, макар само привидно, макар само на ниво на метафора или пак на ниво на травестија. Желбата за рушење на колективниот шаблон преку постепено рушење на индивидуалните стеги, на нашите лични сопирачки наметнати од културниот контекст на постоење, верувам дека секој од нас, ако не повеќе, но барем еднаш во својот живот ја почувствувал. Ако е веќе така, дали некогаш сте имале можност да ја почувствувате магијата на карневалот, или подобро кажано, сте имале ли можност да бидете дел од некаква карневалска поворка? Каква емоција побуди во вас практичниот дел од долго сонуваното станување на Homo Ludens? Моќта на карневалската атмосфера е неопислива сила пред која што остануваат немоќни и најголемите јунаци и најзаборавените бранители на здраворазумската определеност на секојдневните улоги што ги имаме во дадениот културен контекст. Токму таа, карневалската магија и традицијата пред која што исчезнуваат сите обштествени табуа, беше еден од водечките пориви за ентузијастите од групата Мулен Руш, која во изминативе 10 години ви овозможи да станете дел од таа необична синхронизација на обичното и она другото спротивното, како и на горното и долното, ако параметар на едно такво разграничување е топографијата на телото. Нескротливата жет за маскирање кај 20-те ветерани на Мулен Руш, како и нашиот подмладок, без исклучок своите корени ги има уште од најраното детство, кога нашите родители аматерски не маскира, а во исто време и трпеливо ги задоволуваа нашите желби во однос на тоа како сакавме да бидаме маскирани. Невести, принцези, каубојци, пирати, ликови од омилените цртани филмови и многу други. Идеалната подлога дека традицијата е богатство кое љубоморно треба да се чува и негува за нештата да бидат сочувани од канџите на заборавот и никогаш да не умрат, кај нас веќе беше создадена. Возобновувањето на Струмичкиот карневал во 1991 година и воведувањето на маскембалот во 1995, каде од мноштвото креативни модерни маски почнаа да се избираат принцот и принцезата, од една страна како на дополнување на кралската поворка, а од друга како символ на подмладувањето и раѓањето на новиот космос, го најави и раѓањето на Мулен Руш. Токму тогаш, во тие денови се појавија боговите, Златното Бинго, Хавајците, на Ѓорги и Натка Хаџикотареви, Валентина и Илија Николови, Тања и Душко Никови, Анита и Лјупчо Станковски, и Валентина и Дзвонко Костови. Во еден сосема друг агол, на салата за маскембали, се појавија морнарите на Вангелица и Лјупчо Танушеви, Мари и Јани Караманолеви, распеаните струмичани соистите, надополнети и со Верица и Ванчо Ристови, мексиканците Катерина и Јанко Милушеви, Фадула и Душко Боневи со својот разновиден репертуар на маски и дружбата се роди. Ако за градот Струмица и струмичани најчесто може да се слушне дека живее со карневалот и за карневалот, тогаш воопшто нема да сгрешам ако кажам дека тој за одреден дел од годината полека станува наш
наш животен стил или модус вивенди. Од причина што на карневалот местото му е на площадот и улицата, каде од искона многу времења и простори го живеат својот нов живот, но само за време на карневалот, оваа мала група на ентузијасти го презеде по крупниот чекор убавината на своите креации од маски да ги покаже пред многу поширок аудиториум на самата улица, на градскиот площад, а не само на баскетбал. Сегашни членови на групата, уште од 92 година, имаат како самостојни, така и групни обиди да учествуваат во самата карневалска поворка, па така со маската Дон Кихот освојуваат второ место мала група. 1993, прво место со групна Баганска маска, 1997, учествуваат со маската Мебел уште од камено доба Кременко и 2000-та година Штрумфови. Создавајќи чувство на близкост и поврзаност со луѓето, рушејќи ги сите бариери, во 2002 година започна патешествието на Мулен Руш низ многу светови времења, дозволувајќи да се пресечат просторни и временски патеки на различни луѓе. Таа година се раѓа идејата на карневалот да се земе учество со еден многу поорганизиран настап кој ќе ги следи тековите на современите светски карневали, но и традицијата никогаш да не се заборави. За таа цел, сосема спонтано дојде до проширување на групата со нови свежи сили и идеи од дополнителни членови кои веќе беа заразени од карневалската магија. 2003 година, групата настапува со маската Мулен Руш и го освојува првото место во категоријата од 10 до 20 учесници, со која всушност и се иницира името на групата која ќе биде со вас во следните 10 години. Наредната 2004, групата настапува со маската Русија и со неа го освојува второто место во истата категорија. 2005, за маската Кариби, карневалскиот одбор не наградува за специјален придонес на струмичкиот карневал. Од 2005 година па наваму, групата преминува во категорија од 20 до 50 учесници, видно збогатена со подмладокот и со маските Рио 2006, Моцарт 2007, Африка 2008, Индија 2009, Љубов, вино и музика 2010, ги освојува првите места во својата категорија, а со маската Пат кон Селената во 2011 година, освен првото место во својата категорија, е прогласена и за најдобра карневалска група во Европа од председателот на Европската федерација на карневалски градови, господинот Фердинанд Ван дер Кром. Покрај многобројните награди и признанија, во текот на овие 10 години, групата оствари многу вредни гостувања, како по избор на карневалскиот одбор на Струмичкиот карневал, така и на покана на карневалските одбори од Русе, Раковски, Котор, Дубровник, Данска Албор, Туј, Риека, Врњачка Бања, Белград, Панчево, Лесковац, Разлог, Кавадарци, Куманово, Будва, Шабац, Бања Ковилјача, Корча, Бања Лука, Дојран, Полски вечери во Скопје. Еден подолг список на кој на вистина сме горди, затоа што доследно го представувавме Струмичкиот карневал. Во сите овие години, нашите маски беа коментирани на насловните страници на печатените медиуми, како кај нас, така и во медиумите на државите каде гостувавме. Дел од овие новинарски коментари и записи може да ги проследите на нашата вечерашна изложба. Затоа, со каква љубов и трпение групата му пристапува на феноменот наречен карневал, зборуваат прекрасните костими и слики од светови за кои се сонувало и во кои не само ние кои се маскиравме, ами и останатите ја допреа другоста за која потајно мечтаеле. Составот на групата, кој го чинат инженери, професори, економисти, правници, лекари, овозможува секој да даде допринос со својата креативност, знаење, вештини и способности. Токму ваквиот состав на групата, во секоја нова маска,
нейниот изглед кој што го обликувавме, сепак да бидат сочувани основните обележја на карневалот, празничноста, смејата, играта, материјалноста, амбивалентноста и секако најважниот елемент еротскиот, кој е главниот белег на Струмичкиот карневал. Сите наши маски, без исклучок, во себе ја содржеа еротската компонента, некогаш во скриена форма, прикажена само ни силниот еротски елемент на играта или пак во самиот костим. Оно што ни причинувало задоволство во сите овие години на дружење на луѓе од различни професии, кои денес заедно со вас ја споделуваат радоста за овој наш јубилеј, кој веруваме ќе биде поттик за понатамошни успеси, е самостојната реализација од идеја до готов костим и придружни реквизити. Дека карневалот не познава ниту старосна, ниту полова граница, покажува и составот на нашата група, во која најмладиот член е во првата деценија од животот, додека добар дел од групата се во петата и шестата деценија, сите настроени позитивно и со глад дух. Карневалот ни овозможи да станеме моделари, креатори, дизајнери и конструктори. Подготовката на изненадувањето од година во година ги надминува предвидените материјални средства, но со помошта на нашите редовни спонзори, Бебелников, Макс, Кожувчанка, нашата карневалска идеја секоја година го достигнува врвот. Во оваа пригода, почитувани, срдечно групата им се заблагодарува на нашите спонзори за долгогодишната соработка со доделување на плакети и благодарница. Плакета на Општина Струмица и благодарница, ако има представник. Карневалскиот одбор исто така му се доделува плакета и благодарница за долгогодишната соработка и на вистина и благодарница за несебичната поддршка што овие 10 години ни ја укажуваат. Никол Доел, благодарница и плакета. Благодарница Чајка Тетово.
Христо Василев Дардо. Thank you.
Враќањата назад се секако интересни. Ние направивме ова година едно заокружување, затоа што имаме 10 години од озваничувањето на карнавалска група Мулен Руш. Ова маска ни беше пред 10 години и од тогаш постоиме како едно друштво од прво 20-тина луѓе, сега со помладите, со подмладокот сме околу 40. Тоа е се на фамилиарна основа и враќајќи се назад овие 10 години го гледаме развојот и на нашата група преку маските со нели секоја година да ја надминеме. Прво ни беше предизвик да се надминеме нас од претходната година. Така да секоја година се гледаше развојот во нашата група. И ете, минатата година достигнавме еден максимум и секој пат викаме максимум, а не знаеме дали и тоа е максимум. Може би и од тоа има нешто што може би и ова година ќе го постигнеме, затоа што мораме или сакаме или не можеме. Не можеме да не се правиме на Струмичкиот карнавал. Секако е многу интересно и многу сме задоволни и возбудени ова вечер, затоа што ова што го чувавме кај нас и по фамилиите дома, по албуми, по цединја, по уште, не знам, уште траки од кој знае од која година, од пред 20 години, од маскембали и сега малку да го видат луѓето, да една сатисфакција наша, едно заокружување моментално. Беше ли тешко во сите овие 10 години од како функционирате како Мулен Руш да се најде идеја, да се најде инспирација и на крај сето она кое што е како идеја да се изреализира и да го добиеме финалниот производ и на крајот на краиштата да се биде во самиот врв во навистина силна конкуренција кога станува збор за нашиот карнавал па и секаде каде што учествувате? Секако за тоа дали е тешко уште. Идејата која се развива на почетокот се даваат секоја година, некаде пред нова година се даваат идеи, повеќе идеи од повеќе луѓе, секој си ја представува идејата, па тоа оди на гласање, едно така демократски начин на избирање на маската со образложение што ќе биде, како ќе биде. Не од затоа што имаме не само маски, имаме и придружни приколки, камиони, идејата вкупно како ќе изгледа маската и тоа што се одобри од тој момент кога ќе се каже таа ќе биде маската, се почнува со, значи сите се веќе за таа маска, нема назад враќање. Секој си ја чува ако има некоја друга идеја за наредната година. Така да кога ќе се почне да се работи маската, сите се за таа маска. И се почнува со развивање почетната идеја, па секој да додава дали во одела, дали во било на кој начин, дали на музика, дали на текст и се тоа, е многу битно за да дојде до финалниот производ, што се вика првото представување на Струмичкиот карнавал и да биде подобра од претходната и да биде најдобра за таа година. Е, сега ме интересира мене, што е тоа што цело време ветери и која е таа магијата на Струмичкиот карнавал, која што буквално сите литера секоја година додат од почеток, од ново и секоја година да бидат подобри по оригинал. Веројатно има нешто кое што постои. Тоа мора да ти е во крвта, е едноставно да го имаш, да имаш желба за таа работа, а секоја година желбата да се биде најдобар, тоа е тоа што не води. Да бидеме најдобри во нашата група, да бидеме најдобро представени на страна каде што гостуваме и се мислам дека ги задоволуваме тие наши критериуми некои барем досега, а се надевам и понатаму. Какво е чувството имајќи пред дека вие освен што учествувате во реализацијата, активно сте вклучени во целата маска, значи од почетокот до крајот на поворкот, какво е чувството да се биде на тој дел или од таа страна на Струмичкиот карнавал? Чувството е прекрасно, иако многу труд, многу работа и многу заморително може би, ама прекрасно е чувството кога ќе се најдете во таа поворка и кога ги гледате расположените луѓе околу себе, како реагираат на вашата маска и на вашиот труд. Љубовта кон тие маски нас не води напред и не можеме да се опреме, одиме понатаму.
И сега оно, што ме интересира, значи во изминатите 10 години не прошетавте низ различни краеви на светот преку вашите маски и креации, а видовме, запознавме многу различни култури. Што е тоа што оваа година подготвувате? Или ќе остане прашалници како што ги имаме овде и она традиција на Струмичани до крај да не ја откриваат идејата и маската? Да, така нешто. Знаете дека маските на нашиот карневал не ги откриваме до последен момент. Тука некаде идеите си кажуваме за да не се поклопат некои маски. И оваа година, може би, минатата отидовме веќе до Вселената. Оваа година почнуваме од праосновата веќе. Од Адам и Ева. Од создавањето на светот. Од создавањето на светот. Да. Затоа што... Да, се враќаме, да. Е сега, бидејќи основата на карневалот е еротиката, ќе имаме ли година во вашите маски? Во сите овие изминати години беше тука присутна, провејуваше на различни начини, дали оваа година ќе има? Ќе има нешто, ама да не ви откриваме, се ќе видите поинтересно, ќе ви биде кога ќе не видите. Не можеме ние без еротика во нашите маски, ама ќе видите тоа.